Почитувам. Благодарам, почитувам председателе. Почитувани граѓани, во една нормална дебата со компаративен пристап, говорот на еден бивш вице-премиер и подпредседател на една голема партија би требало да изобилува со проекти што успеала да ги реализира во периодот кога незината влада ја задолжувала Република Македонија. Замислете колку добро би звучело денес Шекеринска во незиниот говор да кажеше дека за време на незиниот мандат владата на Република Македонија, например, направи 112 километри асфалт, изгради 149 водоводни мрежи, направи 61 нова градинка, направи 178 канализационни мрежи. Замислете како добро би се чувствувале земјоделците ако во време на незиниот мандат исплатила 700 милиони евра субвенции. Замислете колку добро би се чувствувале работниците од образовниот сектор, учениците, родителите, ако во незино време се изградиле 42 училишта во средното образование и исто толку училишта во основното образование. Колку добро би се чувствувале учениците ако имале подобри услови за изведување на физкултурната настава во 145 сали. Колку добро би се чувствувале родителите ако имале деца кои што не треба да издвојуваат средства за нови учебници. Колку добро би се чувствувале студентите, односно нашата генерација, ако не требаше да плаќаме 1200 евра партиципација, а да плаќавме само 200 евра партиципација. Госпоѓо Шекеринска, тоа е разликата помеѓу вас и нас. Тоа ве боли. И затоа не можете да победите. Признајте дека е така. На крајот на криштата ме зачудува еден податок. Како можете да ги минимизирате статистиките и извештаите од Светската банка, од ММФ, од Евростат? Сите оние кои што добро ја позиционираат Македонија, за вас се лажговци. Не, верувајте дека Fitch Ratings, Standard & Poor и сите други, IMF, оние кои што потврдуваат дека Македонија е четврта најмалку задолжена земја во регионот и во Европската Унија, со најмал процент, односно со 33,8%, за разлика од вашиот омилен сосед Грција со 161%, е земја која што има успешна економија. Колку добро ќе звучеше, наместо да се смеете, госпоѓо Шекеринска, да кажете какви услови овозможивте на странските инвеститори, колку технолошко-индустријски развојни зони отворивте, колку нови работни места отворивте, но вие се занимававте само со едно, правевте контраефект, ги затворавте македонските фирми, наспрема нашата политика да им овозможуваме на странските инвеститори односни одлични услови за инвестиции. И на крајот на криштата, не го заборавајте фактот дека Македонија е една од ретките земји во Европа која што не го зголеми ДДВ-то. Ви благодарам.